Паралелката е за бројна ученици без разлика на националноста, се оформува со минимум и максимум до 34 ученици. Меѓутоа, од изминатите години кои што ние ги следиме во процесот на упис и запишување на ученици во средните училишта, досега во општинските средни училишта во општина Битола немало доволен број на ученици кои што ќе оформат таа паралелка, се разбира и треба да ги исполнуваат и условите.